Денес филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип организира неколку настани по повод 21-то издание на Неделата на италијанскиот јазик во светот. Професорите и студентите од Катедрата за италијански јазик и книжевност и Катедрата за македонски јазик и книжевност го одбележуваат и одбележуваат оваа недела на италијанскиот јазик, која што е во знакот на 700 години од смртта на Данте Алигиери, кој се смета за таткото на италијанскиот јазик. Со филолошкиот факултет соработуваат и школата за ликовни уметности, која што е дел од Академијата Еуроарт во Штип, и нивните членови, односно дечињата, твореа на тема борбата помеѓу доброто и злото, која што е всушност инспирација од божествената комедија од Данте Алигиери. Ова е еден од низата настани што се организираат секоја година по повод неделата на италијанскиот јазик, меѓутоа ова година уште повеќе е втор настан организиран по повод смртта на Данте Алигиери, односно одбележувањето на 700 години од смртта на Данте Алигиери. Првиот настан се одржа на 25 март оваа година, каде што учествуваа студенти од Катедрата за италијански јазик и книжевност и Катедрата за македонски јазик и книжевност, и одржа работилница на тема сетилната поетика на во делото на Данте Алигиери, а овој пат е акцентот е на интеркултурниот аспект, односно моментално се одржува излагање на колешката Ана Рингачева на тема поврзаноста помеѓу македонската културна традиција и делото на Данте, а останатите точки се однесуваат на јазичните аспекти, односно современиот италијански јазик и делото на Данте, термини и изрази кои што се ден денеска присутни во италијанскиот јазик, а потекнуваат токму од божествената комедија, како и Данте и споредба со други класични автори, како, например, Гете, Вилијам Блейк и така натаму. Тој ќе биде излагањето на колешката Ева Ѓорѓиевска. Покрај тоа, како што спомена веќе продеканката, во склоп на денешниот настан се и двете изложби организирани од колешката Милена Ристова Михайловска, каде што покрај изложбата на дечињата од школата за ликовни уметности и ракотворби ќе бидат презентирани и резултатите од теренското истражување на тема средновековна литература, која што колешката го спроведе со своите студенти на часот по овој предмет.